почитувани гледачи, добар ден, гледате вести на канал 8. Водостопанската подружница ги надмина проблемите со наводнувањето за водокорисниците кои се снабдуваат од десниот магистрален канал. Се испорачуваат потребните количини вода за површините во Овчеполе, каде пред две недели имаше самоволно користење на капацитетот на каналот. Десниот магистрален канал од хидросистемот Брегалница ги испорачува потребните количини вода за сите корисници кои ги наводнуваат земеделските површини од него. Со тоа се надминати проблемите што се појавиа пред десетина дена, кога и покрај двојно зголемените количини што се испорачува, водокорисниците од селата Ерджелија па се до Каратманово воопшто не добиваа вода, со оглед што водокорисници од селата Врсаково и Муштафино самоволно пуштаа вода за наводнување од каналот, па дури и физички ги напаѓаа вработените и им се закануваа. Од водостопанската подружница Брегалница, кои денеска правеа увид на лице место, рекуа дека состојбата е нормализирана, а очекуваат наводнителната сезона успешно да се приведе кон крај. Во овој момент се испорачува доволна количина на вода согласно потребите што ги имат доставено од наводнителниот дел во Свети Николе. Некаде на мерно место на главен канал, на десен главен канал имаме 6,5 метри кубика во секунда, кои што се дистрибуираат за делот на Крупиште, Балван и понатаму Мустафино, Ерджелија, се до крајното место, тоа е Каратманово. Имаме доволни количини на вода за да успешно ја завршиме оваа наводнителна сезона. Атанасов додаде дека во моментот од браната Калиманци се испуштаат по околу 9,5 метри кубни вода во секунда, што се дистрибуираат по десниот магистрален канал. Од водостопанската подружница Брегалница размислуваат во наредните денови количините да се зголемат, при што се планира да се испорачува вода и по левиот канал за потребите на водокорисниците од Виничко и Зрновско. Петок во салата на Советот на Обштина Кочани ќе се одржи јавна расправа за проектот Планински велосипедски рај. Граѓаните ќе можат да ги искажат своите мислења и коментари во врска со велосипедската патека на Осоговските планини. Обштина Кочани во соработка со Центарот за развој на Источниот Планински регион ги започнува активностите околу проектот Планински велосипедски рај, што е дел од планот за управување со животната средина. Се работи за документ што е подготвен за учество во грантовата шема за финансирање во рамки на проектот за локална и регионална конкурентност, поддржан од страна на Европската унија, Светска банка и Министерството за економија на Република Македонија. Целта на проектот е да се зајакне туристичкиот потенцијал преку создавање услови за развој на авантуристички туризам и подобрување на можноста за развој на спортско-рекреативниот и езерскиот туризам во источниот регион. Планираните главни активности се реконструкција и надградба на постоечките планинско-велосипедски патеки на Осоговските планини, реконструкција на планинарскиот дом на Пониква, надградба на јавниот простор за паркирање на туристичкиот локалитет Пониква и рехабилитација и изградба на патека од Штип до археолошкиот локалитет Баргала. Од Центарот за развој на Источниот Плански регион ја потврдуваат реализацијата на проектот, за кој се бара грант од 1,4 милиони евра. Го нарековме Планински велосипедски рај, во кој што партнери ни се Обштина Кочани и Обштина Штип. Се надевам дека ќе го добиеме, ние ги сите сили вложуваме во тој проект, заедно со одговорните лица од Обштина Кочани и Обштина Штип. Еве, веќе сме во завршна фаза, на 28 јули завршува, значи повикот треба да се поднесе проектот. Навистина, тоа е значаен проект од аспект на тоа што покрај Пијанец Малеш као стратешки туристички дел од нашиот регион, микрорегион. Осоговието ни е вториот стратешки микрорегион за туризмот и третиот дел на кој што многу малку имаме работено, скоро ништо, е Плачковичкиот регион на кој што треба во иднина и таму да се насочиме. В петок, 21 јули, со почеток од 10 часот, во салата на Советот на Обштина Кочани ќе се одржи јавна расправа во врска со проектот Планински велосипедски рај, а на која ќе можат да учествуваат сите заинтересирани граѓани. Своите мислења и коментари тие ќе можат да ги достават и преку пополнување на формулар што е достапен на веб страницата на Општина Кочани.
И Община Зрновци ќе обезбеди бесплатен превоз за учениците во основното училиште Синеше Стоилов, кои живеат на оддалеченост поголема од 2 километри. Тендерот за избор на превозник е објавен, а пријавувањето трае до 24 јули. За учениците кои посетуваат настава во основното училиште Синиша Стоилов во Зрновци и во истоименото подрачно училиште во Морадвис, и за предстојната учебна година ќе биде обезбеден законскиот бесплатен превоз. Според проценките во локалната самоуправа на Зрновци, за таа намена ќе се потрошат 300 000 денари, колку што се предвидени со јавниот повик за избор на превозник кој ќе обезбеди услугата. Обврска на Обштината, односно на училиштето, е да им овозможи превоз и редовно посетување на наставата на учениците, чие место на живење е оддалечено над 2 километри. Се работи за 25 ученици, кои се поделени во три групи, односно оние кои учат во училиштето во Зрновци, а доаѓаат од Мородвис и Видовиште, или пак настава посетуваат во Мородвис, а доаѓаат од соседното Видовиште. Основното училиште Синиша Стоилов веќе го објави огласот за прибирање понуди од заинтересираните превозници кои имаат соодветни можности за реализирање на услугата. Пријавувањето трае до 24 јули, кога ќе се изврши отворање на пристигнатите пријави. Доколку некој од пријавените превозници нема забелешка на процедурата, до почетокот на новата учебна година ќе биде познато кој ќе ја преземе услугата за транспорт на основците во Обштината. Нови лежички полицајци се поставуваат на повеќе улици во централното градско подрачје на Кочани. Тоа треба да придонесе за подобрување на безбедноста во сообраќајот и да го намали брзото возење како една од причините за сообраќајни несреќи со сериозни последици. Непочитувањето на законските прописи за брзината на движење на возилата во населено место и понатаму останува една од главните причини за сообраќајни несреќи во Кочани, во кои покрај материјалната штета има и телесни повреди кај учесниците во сообраќајот, најчесто пешаците. Од почетокот на годината се случија повеќе незгоди на улиците во градот, во кои според евиденцијата на полицијата имаше едно починато лице и повеќе мина потешко и полесно повредени граѓани. Апелите за почитување на сообраќајната сигнализација до сега не дадоа поголем ефект, поради што во јавноста преовладува мислењето од и надлежните во локалната самоуправа треба да преземат активности за поставување успорувачи на брзината со вештачка издаденост, односно така наречени лежечки полицајци. Со вакво барање беше излезено и на една од последните седници на Советот на Обштината. Има многу тешки сообраќајки укочени на пошироките улици. Повеќе пати се апелира да се повторно вратат оние лежечки полицајци, да, посебно на улицата Киро Кикенски, таму имаше во рок од две недели две тешки сообраќајки. Тие улици се обезбедат со лежечки полицајци, ама некој што ќе трајат повише време некако предходните по 2-3 месеци. По завршувањето на тендерската постапка за набавка на сообраќајна сигнализација, деновиве лежечките полицајци се поставуваат на улиците на кои е карактеристично брзото возење, а на кои што има и поголема фреквенција од пешаци. Главно се работи за сообраќајници на поголемите крстосници во близина на училиштата, јавните установи и деловните објекти, но и на булеварот Тодосија Паунов, каде најчесто се вози над пропишаната брзина. За набавка на 90 елементи од лежечките полицајци, како и за останатата сообраќајна сигнализација, Обштината од собствениот буџет издвои околу 600 000 денари. Хуманистите од општинските организации на Црвен крст од 5 градови престојуваат на летен камп во Виничко. Се работи за традиционално дружење на кое тие комуницираат со природата и абстинираат од современите дигитални уреди. И во текот на летниот период се реализираат активности од програмата за промоција на хуманите вредности на Црвениот крст. Во природниот раскош на селото Лаки, Виничко, 70 волонтери на Црвен крст 3 дена ќе комуницираат со природата, ќе абстинираат од дигиталните уреди, ќе се дружат, но и ќе се едуцираат. Има некаде околу 65 до 70 учесници од повеќе градови од Република Македонија, некаде околу 4-5 града од Македонија, од општински организација од Црвен крст. Идејата на кампот е пред се темата е борба против зависности. Значи имаат активности, предавања, забавен дел и ред други активности преку кои се пред се едуцираат. Значи кампот е замислен како едукативен.
Во текот на летниот период Црвен крст на Република Македонија организира кампови скоро во сите организации и на крајот мислам дека на 29 јули е државниот камп кој што е организиран од Црвениот крст на Република Македонија и учество земаат сите општински организации. За младите хуманисти овие кампови кои се организираат преку целиот летен распуст се одличен издувен вентил од урбаното секојдневие. Бенефитот пред се е премногу голем поради тоа што индивидуално се надградуваме како личности и поради толку многу дружби и едукации на различни теми кои што можеме да ги стекнеме и да ги споделиме заедно волонтерите на Црвен крст, а исто така и многу незаборавни дружби и соработка меѓу општински организации. Како за прв пат поради тоа што го посетуваме ова место, можам да кажам дека условите се стварно добри, бидејќи и времето ни е погодено и локацијата и баш онака како што ние би замислувале. Забавно едукативен камп на кој што можеме да научиме многу работи, да се дружиме, да отвориме нов круг на пријателства и се разбира пред се да бидеме оние кои што сте во вистинското лице на Црвениот крст. Волонтерите на Црвен крст денес ги посети и градоначалникот Дончев. Секоја година во организацијата на Црвениот крст од Виница се организира камп. До сега се организираше на планината Плачковица на Лисец, меѓутоа поради тоа што оваа година имаше голема суша и нема вода на Лисеци, за прв пат кампот се организира во селото Лаки, односно во дворот на училиштето. Можеме да видиме една прекрасна гледка на млади луѓе кои што овде неколку дена се дружат, се забавуваат. Општина Виница во целата организација е како логистика, значи колку има некоја потреба, ние сме овде да помогнеме на овој камп. Учесниците од Црвен крст Виница се активисти во текот на целата година, а со проектите за промоција на хуманите вредности во изминатите месеци ја вратија на смевката на неколку семејства од социјален ризик во општината. Продолжува борбата против комарците во општина Кочани. По најдомнешното третирање од земја како дел од втората фаза, од локалната самоуправа најавуваат уште едно прскање од воздух што ќе се реализира идната недела. По завршената прва фаза од третманот против комарците во општина Кочани на рете втората. Со оглед што наездата од комарци вообичаено се засилува во втората половина на јули, оваа фаза од прскањето ќе се реализира токму во текот на идната недела. Според известувањето од општина Кочани, в четврток 27 јули во периодот од 4 до 8 часот, стручни екипи ќе спроведат авионско третирање против комарците. При тоа ќе се користи досегашното еколошко заштитно средство, така наречен широкопојасен инсектицид Ауродил Супер ПБ, за кое е добиено одобрение од Бирото за лекови на Република Македонија. Со третирањето ќе бидат опфатени површините во градското подречје на Кочани и поголемиот дел од низинските села. Вкупната површина на која е планирано прскањето изнесува околу 1300 хектари, односно на истата територија на која се изведе и првата фаза од третманот. Без оглед што препаратот со кој ќе се прска не е опасен за другите инсекти, сепак од Центарот за јавно здравје упатуваат повик до граѓаните кои одгледуваат пчели да ги преземат потребните заштитни мерки за време и по третирањето на подрачјето. Доколку временските услови се неповолни, односно врне дожд или дува силен ветер, тогаш третирањето ќе се одложи за следниот ден. Следува информацијата од спортот. Во Зрновци се одржуваат традиционалните спортски игри по повод празникот Илинден. Организатор е локалната самоуправа, а главна содржина е фудбалскиот турнир за кој годинава има голем интерес. 14 екипи учествуваат на турнирот во мал фудбал, што се игра во Зрновци во рамки на манифестацијата Спортско лето, спорт за сите, а што годинава се одржува по четврти пат. Спортските игри се дел од одбележувањето на празникот Илинден, што традиционално со децении се слави во општината. Организатор на игрите е локалната самоуправа, која од општинскиот буџет ги покрива трошоците за одржување на манифестацијата. Оттаму се задоволни од досегашниот тек на игрите, а за во наредните години најавуваат зголемување на бројот на спортските дисциплини. Финалите ќе бидат одиграни на 30, кога ќе го знаеме победникот. Иначе, Општина Зрновци доделува награда,
екипата која што ќе освои прво место ќе добие 15.000 денари награда, екипата со второ место ќе освои 10.000 денари и екипата со трето место ќе освои 5.000 денари. Исто така доделуваме награда и за најдобар голман и најдобар играч. Јас очекувам дека навистина традицијата ќе продолжи. Овие поред се четврти спортски игри, а меѓутоа од следната година планираме, значи, овој игрите да ги прошириме и со некои други спортски активности, така да навистина го исполниме проектот Спортско лето, Спорт за сите. На турнирот во мал фудбал, во рамки на манифестацијата Спортско лето, Спорт за сите, учествуваат екипи од Кочани, Зрновци, Виница, Чешиново, Блешево, Пробишти, Штип и Дојран. Тие се поделени во групи, а надпреварите се играат секоја вечер од 20 часот на ново изграденото спортско игралиште во Зрновци. Гледавте вести на канал 8. Ви благодарам за вниманието. Пријатно.